На фестивалот STEAM Discovery Week 2018, недела за промоција на природните науки кој се одржа викендов од 22 до 24 јуни во Брисел, Белгија, проектот на Креативен центар Карпош и Основното училиште Јан Амос Коменски, It's Cool to be STEAM, беше еден од наградените од фестивалот. Минатиот викенд во Брисел се одржа и 23-тата работилница Училница на иднината. Карпошовиот проект It's Cool to be STEAM е награден од страна на Scientix, при што беа доделени наградите за најуспешните проекти организирани за време на STEAM Discovery Week 2018, во која кампањата покрај Креативен центар Карпош учествуваше и Основното училиште Јан Амос Коменски. На европско ниво во рамките на оваа кампања беа организирани околу 800 активности од 40 држави. За време на петдневниот фестивал, од 23 до 27 април, беа организирани шест работилници, во кои беа опфатени 150 ученика од трето до девето одделение од 10-те основни училишта од Карпош. Одговорна за реализацијата на активностите беше наставничката Александра Блажевска, која воедно е и Scientix амбасадор и претседател на Креативниот центар Карпош. Оваа награда е уште една потврда дека во Карпош образованието е на исклучително високо ниво, што го покажува фактот дека на фестивалот беше препознаен квалитетот на проектот, кој е и единствен награден од Македонија, велат од општината.